Велешанка почина на клиниката за реанимација на клиничкиот центар во Скопје откако физички била нападната со секира од страна на нејзиниот сосед. Драмата се одвивала пред пладнево помеѓусебна расправија. Од Велесија вклучуваме Ана Милевска Георгиева со деталите, Ана, како дошло до овој инцидент. Така, Тања, почина 63 годишната жена од Велес поради сериозноста на повредите што соседот и ги нанесе со секира. Нападачот е приведен од страна на полицијата. Нашата екипа денеска беше на местото на настанот. Соседите се во шок, но велат дека не виделе што точно се случува. Сепак само кажаа дека слушнале повици за помош и според нив најверојатно нападачот влегол во домот на жената и нанел повреди во предалот на главата со секирата. Веројатно на ова предходела некоја вербална расправија, но нема им официјални информации. Интервенираше велешката полиција. Жртвата најнапред беше пренесена со возило на итната медицинска помош во болницата во Велес, каде што беше реанимирана, потоа препратена во Скопскиот клинички центар, каде попладнево почина. Инаку настанот се случи околу 11 часот на улицата Енгелсова во Велес. Болесни повреди има и синот на жената кој се обидел да ја одбрани својата мајка, меѓутоа тие се санирани и тој е пуштен. Соседите го опишуваат нападачот како конфликтна личност, велат дека имал и предходно повремени расправи со други соседи. За сега причините за овој немил настан не се познати, но од полицијата велат дека повеќе детали за се во овај има по завршувањето на истрагата. Еве тоа е отприлика за сега, повеќе информации верувам дека имаме во дневникот во 18:30.